Ве поздравувам и посакувам добро дојде со новото продолжение од Фактор Здравје. Ова е почеток на последната работна седмица во оваа 2021 година. Ве поканувам докрај да бидете, а деталите од денешната емисија ќе ги слушнете во продолжение. Во првата рубрика истражувањата докажа, ќе се осврнам и ќе ви ги презентирам фактите кои што беа изнесени од една научна студија која што изминативе 10 години беше спроведена од тим на научници на Универзитетот во Перт, Австралија. Тие тврдат дека лицата кои што пијат по две шолји кафе во текот на животот имаат помала можност и веројатност да развијат деменција и Алцхејмерова болест. Она што се тврди и што е клучно во оваа студија е фактот дека кафето се препорачува да се пие црно без додаток на шеќер или млеко, и тоа да се почне некаде кај лицата во средната доба од својот живот, доколку предходно не ја имале оваа навика. Се смета и овие научници утврдиле дека во текот на студијата во изминатите 10 години, лицата кои што пиеле минимум по две шолји кафе во текот на денот, имале помалку проблеми со когницијата, помнењето, контролата, самоконтролата и другите аспекти за кои што е утврдено и за кои пред се е одговорен мозокот. Ако мозокот беше доминантен во првиот дел од емисијата во рубриката Истражувањата докажа, во вториот дел или поголемиот дел од Фактор Здравје во контекст на темата, ќе се задржиме на вториот бирекол или за многумина најважниот човеков орган, а тоа е срцето. Ќе ви ја представиме темата Електрофизиологија на срце и пейсмейкери од своето богато предсе клиничко и научно искуство на доктор Дејан Ристески, кој што е субспециалист кардиолог и воедно раководител на одделот за електрофизиологија и електростимулација на Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за кардиологија, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Доктор Ристески, добро утро или добар ден, добро дојдовте, како сте пред се? Добро утро, поздрав до гледачите. Благодарам што денеска ќе отвориме оваа тема и што ќе ги запознаеме со електрофизиологијата на срце и песмейкерите. Предлагам да ги видиме блокот реклами, пауза по која што и вие сте добро дојдени денеска да учествувате директно со ваши јавувања во Фактор Здравје. Ви благодарам што и денеска ни ја давате вашата доверба да бидете пред екраните и да го следите новото продолжение од Фактор Здравје. Денешната тема електрофизиологија на срце и пейсмейкери, подсетувам, ќе ја разговараме со доктор Дејан Ристески, кој што е субспециалист кардиолог и воедно раководител на одделот за електрофизиологија и електростимулација во Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за кардиологија, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Доктор Ристески, бидејќи ова е поим со кој што првпат се среќаваме, барем гледачите на Фактор Здравје, би сакал на почеток од вашето клиничко и научно искуство да го објасните терминот електрофизиологија на срце и што тој опфаќа сеопфатно. Добро, електрофизиологијата представува една гранка на кардиологијата која го испитува електричните карактеристики на спроводниот систем на срцето. Значи, кои од тие карактеристики се физиолошки нормални, а кои се абнормални и за кои треба третман. Значи, се работи за една студија, еден вид на тестирање, кој се изведува во сала со помош на катетри, кои то се поставуваат главно преку венски пат, десна феморална вена, може и преку артериски пат. И всушност, тие имаат неколку полови и даваат интракардијално ЕКГ, со кое ние после се ориентираме за да го утврдиме фокусот на некои аритмии, тахикардии, или ги мериме некои карактеристики на спроводниот систем на срцето. Пред се тоа е поттикнувачот на импулсија, тоа е нормалниот поттикнувач, синусниот јазол, и на предкоморно-коморниот јазо. Врз база на тие карактеристики проценуваме дали пациентот има некои абнормалности или може да се предизвика тахикардија, за кое подоцна утврдуваме од каде е фокусот на таа тахикардија, што е резултат на некој дополнителен, дали најчесто вроден пат, и вршиме третман, односно се продолжува во континуитет со аблација, односно горење на
фокусот на тахикардијата. Види, ти рековте дека електрофизиологијата е една студија, еден пристап кон овие пациенти. Колку се чести во вашата пракса овие пациенти и кој всушност е пациент, односно кога има индикација и причина да се направи ваква проценка? Значи, најчесто пациентите кои што доаѓаат за електрофизиолошка студија имаат тахикардија, односно срцебиење и забрзана срцева работа, која што почнува нагло, е со висока срцева фреквенца, отприлика од 160 до 200 удари во минута, и тоа е првиот клинички симптом што пациентите ќе ги доведе да направат дополнителни испитувања, кои на крај завршува со електрофизиолошка студија. Некои од симптомите може да бидат и губење на свеста, односно синкопа, за кои нема јасна причина, утврдена причина, мислам, за така наречен блок на срцето, и мора да го верифицираме тоа дали постои во спроводниот систем на срцето некои абнормалности, што доколку постојат, ќе заврши со имплантација, со вградување на срцев стимулатор, односно песмекер. Да, за нив ќе зборуваме во продолжение, но претходно, кога зборуваме за лицата во однос на оваа студија електрофизиологија на срце за да се направи, она што е важно да се каже, рековте дека кога има некој отстапување, тахикардијата ја споменавте, или так, забрзеното чукање на срцето, но не секоја тахикардија по автоматизам завршува со поставување на пейсмейкер. Така е. Пейсмейкерот всушност е уред кој што не дозволува срцевата фреквенца да падне под, например, 50 или 60 удари во минута, и се става кај пациенти кои имаат брадикардија, односно ниска срцева фреквенца. Кај оние што имаат тахикардија, се врши третман со помош на така наречена аблација, односно после утврдување на фокусот на тахикардијата. И за да се препознаат можеби лицата кои што не следат без оглед дали се пациенти со некое кардиоваскуларно засегање или не, дали оваа електрофизиолошка студија се прави и во акутни состојби доколку дојде до некое пореметување во однос на ритамот на срцето, или кај оние кои што веќе се, условно кажано, ваши пациенти, не лично туку на вашата клиника? Така, значи, главно пациентите се елективни, односно предходно се изследувани. И оваа ситуација се јавува кај пациенти кои што веќе имаат холтер верификација на самата тахикардија, или така наречен луп рекордер, предходно вграден, во кој е верифицирана самата тахикардија, и се закажуваат елективно, односно доаѓаат на денот на прием, интервенцијата е на денот, утредента си одат дома. И пред да зборуваме за интервенцијата, уште сакам да ве прашам од вашата клиничка пракса, бидејќи имате многу пациенти, која возрастна категорија или кој профил на лица најчесто се ваши пациенти, и во однос на половата припадност, но и другите коморбидитети или пропратни состојби? Така, постојат десетина видови на тахикардии кај кои се извршува електрофизиолошка студија, и сите се со различни карактеристики. Главно тие се генетски, кога зборуваме за дополнителен пат, тоа е предкоморно-коморна кружна тахикардија во главно, и пациенти со така наречен ВПВ облик на ЕКГ, каде што има делта бран, и тие се отприлика од после 30-та година од животот се јавуваат тој вид на тахикардија, но има и други тахикардии кои што се всушност стекнати и се резултат на исхемична болест на срцето, предходен миокарден инфаркт, и тие се така наречените малигни аритмии, за кои треба и имплантација, вградување на дефибрилатор, а доколку влезе пациентот во една така наречена коморна бура, ја викаме во кардиологијата, треба и аблација на таа коморна тахикардија, што всушност е малигна и е опасна по живот. Имаме веќе некого на линија. Добар ден, дали ме слушате? Добар ден. Добро дојдовте, господине. Што имате да прашате? Поздрав до доктора Демисијата. Благодарам. Сакам да го прашам доктора, веќе имам преку 10 години проблеми со тахикардија. Во ред? Наеднаш сиди тахикардијата, трае 10 на 15 минути, пола сат, и јас немам.
тај синусна тахикардија нека ги имат откриено, ја носено холтери, не е откриено холтер, предпоставува дека може да се панични напади, примам терапија, не билет земам, а нај и она, при физички напор, при ладно време, имам кијателна кернија на желудникот, дали нешто и тој влијај, не знам дали треба да се продолжи со некој испитување вака или... Дали се доволни овие податоци, докторе? Дали имате ЕКГ во тахикардија, рековте синусна тахикардија? Синусна тахикардија, да, 150 од чукување на срцето, некојаш од до 180. Така. И се многу страшни, не знам како да биде. Добро, синусната тахикардија е... Благодарам само за јавувањето. Е индуцирана состојба во главно, е резултат на или кај жени на една анемија, или промени на тироидна функција и треба кај пациентот да се испитаат тие две работи прво. Главно третманот на овој вид на тахикардија е со медикаментозен, значи со лекови од типот на бета-блокатори и калциум антагонисти, тој е видот на терапијата, не завршуваат ваквите пациенти со аблација, односно со електрофизиолошка студија, затоа што импулсот доаѓа кај овој вид на тахикардија од синусниот јазол и е всушност еден нормален ритм, но е брз и е резултат на високо адренергично ниво, односно адреналин на по организмот. Имаме и некои фотографии, доколку сметате дека нешто сакате да коментирате слободно. Да, ова е всушност физиологија на срце, на спроводниот систем, потекнува од така наречениот SA јазол, горе синусно-атриален јазол. Тој потикнувач оди во, тој импулс оди во предкоморното, коморниот јазол и се пренесува долу во двете комори и тоа е една контракција на срцето, еден удар. Ова е всушност поставување на катетери, односно што значи електрофизиолошката студија. Постојат во главно три катетери, три пункции во феморално, со црната боја. Црвенато е нормалниот спроводен систем. Едниот катетер оди во десната предкомора, а третиот катетер оди во така наречен коронарен синус. Ова е слика од еден од самата аблација, аблативен катетер лево, еден вид на предкоморно-коморно кружна тахикардија која се решава на со помош на аблација. Десно горе е аблативниот катетер, ова е еден вид на посложена интервенција затоа што мора да пунктирате септумот меѓу двете предкомори да се оди на левата страна, што носи секако поголем ризик од самата интервенција и аблација. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден уште еднаш. Добар ден. Да, добро дојдовте и вие. За најдобриот водител и докторот. Многу ви благодарам за комплиментот. Кој е вашето прашање? Најде да опрашаме докторот. Има скоро еден месец, докторе, ми се појавува некоја аритмија. Пулсо ми е некаде 60, а притисокот ми е 110 со 70. И пијам би, пресо ми дадо да пијам, ми се јавува некоја вртоглавица. Дали е повод од тоа или имам високи дидимери, дали и од тоа е нешто, ми се 2000 некаде дидимерите. Дали ова доволно или? Колку години имате? 71 година. Дали имате прележано срцев инфаркт? Не, немам ништо до сега. Само така отидов случајно во интерно и први мера реков па е така, таму едно друго. Она што треба да направите е холтер ритам, значи 24 часовен холтер мониторинг на ритамот на срцето и да се утврди дали има некои нарушувања во функцијата на ритам на срцето во смисла на ритам. Од една страна се жалите на вртоглавица, тоа да треба да се исклучи некој вид на блок или бавна срцева работа, од друга страна
се жалите дека имате некој вид на тахикардија, па треба верификација да видиме што, за што се работи. Значи, препорака е да направите холтер ритам. На, дедимерите немаат или не играат улога? Дедимерите имаат улога во, во друга состојба, се вика пулмонална емболија, но треба да се испита дали е поврзано со COVID. Сега, затоа што кај, кај пациенти што имаат COVID, имаат и високи ниво на, на дедимери. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот, благодарам до господинот и јавувањето, и пред блок од реклами уште едно ваше јавување, ќе вклучиме во Фактор Здравје. Добар ден, дали сте на линија? Ало, зборувате, добар ден? Дали ме слушате уште еден обид? Доколку не останете на линија или повторно јавете се. Следува вториот дел од Фактор Здравје. Уште еднаш ви посакувам добре дојде и секако да останете докрај со вашата здрава навика. Пред моето следно прашање, повторно имаме ваше јавување на линија што не очекува. Добар ден. Добар ден, среќен да. Ден иле. Да, господјата од Куманово, како сте денеска? Ба, сега станам со аритмија. Добро. Што имате да прашате? А да го прашам докторот, бидејќи имам исто јас како предходниот каскада на желудник, знаете, да. Стално ви досадјам. Кога идам на интернист, вели дека тироидна може да биде и од каскадата од, на желудникот. Имам носено холтер, ми реко дека од желудникот е. Добро. Ама јас дека сум во депресија и пијам за тироидна лекови, а ми се јавува каскадата, аритмијата само наутро. Мхм. 95, 114, 120, пијам блоксан, пијам за смирување, за депресија, за тироидна и се плашам многу, бидејќи сум сама, знаете ми. Да, сами живеете, да. И дали сакам доволно са... убавиот док, јасно, јасно. Како тебе, да го поздравам, да ви честитам сите празници през ништо идат и да, да ми објасни, да ми каже дали е нешто страшно околу срцето, бидејќи многу се плашам. Да, благодарам. Ако искам, ки се разближам, мене пулсот ќе ми пат и до 60, до 70. А само наутро и преку ден немам. Што да. И да јадам, преку ден немам. А наутро ми се јавува и преку ноќ. Благодарам и мислете позитивно секогаш, барем додека трае Фактор Здравје. Ке дадете одговор доктор Истески, имаме уште едно да. Самојавување, може ли да го вклучиме? Благодарам на разбирањето. Добар ден, дали сте на линија? Ало, зборувајте и вие, добар ден. Да, добар ден. Да, кој е вашето прашање, господине? Се јавувам од, од Прилеп. Благодарам. Имам пейсмейкер поставено 2012-та. Добро. И истата година, по, по еден месец, ми поставија и ова, стент. Во ред? Пейсмейкер ми го постави по поска, ама не знам ни каја, каде е. И една година, дури ова пандемијава, немам направено контрола. Кој е вашето прашање сега? Моето прашање е... за трајно, за трајноста на пейсмейкеров. Добро, благодарам за вашето... Ако тоа немам направено, не можам да закажам. Да, благодарам за вашето прашање. Тоа е едно од моите прашања за подоцна, но сакате прво коментар за господјата. Првата пациентка, да. Веројатно се работи за така наречена лизгачка кила. И тоа е... Тие пациенти имаат специфични симптоми и тоа не е тахикардија, тоа е... Тоа се екстрасистоли. Значи прерипнување на срцето во однос на, на ритамот на, на срцето и фреквенцијата, нормална е да, да, е од, да варира од 50 до 100. Спомна пациентката дека има некоја тахикардија, што всушност не е тахикардија. И тој вид на, на висока срцеа фреквенција, гранична од 94, 96, 104, нешто спомна, е поврзано со регулацијата на тироидната жлезда. Значи, треба да се јави за да види дали, дали е регулирана таа жлезда и терапијата дали е доволна што ја зема. А во однос на, на лизгачката кила, препорака е да има мали чести оброци и во обично, текот на денот, и обично 2 до 3 часа пред легнување, за да
не се појавуваат, односно се намалат тие екстрасистоли прерипнувања на срцето. Во однос на вториот пациент, за трајноста на пейсмейкерот, трајноста зависи од собствениот ритам. Значи, што повеќе имате собствен ритам, то повеќе го штедите пейсмейкерот. Препорака е минимум годишни контроли и во моментов има термини и за јануар. Кај сите доктори, па и за кај мене, треба да закажат или преку матичен лекар или преку интернист термин. Препорака е од 6 до 9 месеци треба да се проверува пейсмейкерот. Од технички аспект. Од технички аспект, техничка контрола на пейсмейкер, така се вика и амбулантата на кардиологија. Ви благодарам, доктор Истецки, за овие одговори. Уште едно јавување не чека на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Да, господјата од Кочани. Да, Славица. Открива Паланка, да, се извинувам. Но сепак на кое е градот, да. Да, до прекрасниот водител. Да, благодарам. Да ви посакам се најубаво, до прекрасните доктори, во новата среќа да ве прати. Да, благодарам. Друго, само кој имате среќа, се ќе имате и здравје. Вака сакам да прашам и да продолжите, значи толку ни значат вашите емисии, ама ја една емисија не пропуштам. Да. Вака да го прашам докторот, нели вие пред емисијата за кафето спомнавте дека сам чувал да мислам не еден таму беше оперишан од срце и вика највеќе ќе си познаеш организмот по кафето, ако ти се пие, вика, добро ти е и притисок и срце, ако не ти се пие, да знаеш дека нешто ти фали. И ја по мене значи осеќам се стварно дека еве кога сам болна, дури ми се гади од кафето и кога бе бремена со децата. А сега, а кога ми се пие, на пример, и се радувам, викам здрава сам, немам проблеми, докторе, но само кога се разбудне или санувам некој лош сон, на пример, некој те тепа или некој нешто ти трчи по тебе или и кога се разбудим, срцето ми лупа така од страх, ама стане нешто пине водичка, ајде викам, тој сон помине, тој ми така малце, иначе друго, да сте ми живи и здрави да продолжите, господине. Благодарам, господја Славица, и поздрав до Крива Паланка и повторно да ни се јавите. Само краток коментар, има ли вакво стручно верификување во однос на кафето? Ако ви се пие кафе, да, значи дека сте здрав. Има дека има протективна улога, да, кафето. Обично препорака е две кафиња, но кафето се пие со вода. Затоа што кафето е диуретик, сушност, да, и го зголемува нивото на адренергичниот систем, една поголема будност, внимание и така. И концентрација, да. И уште едно јавување не чека на линија. Добар ден. Ало, зборувате, добар ден. Добар ден. Да, добро дојдовте и вие, господјо. Кој е вашето прашање? Зборувате, да, ве слушаме. Поставете го вашето прашање. Поздрав до двајцата, посебно до доктор Дејан Листевски. Благодарам. Јас сум негова пациентка пред 7 години, ми направи аблација на телефон ја Мила Пановска. И на вистина, со што ми кажа, ке се смени начинот на живот. Еве до ден денес, на вистина си живеам друг живот, да ги охрабрам сите, за да го направат истото. Да, ви благодарам. Може би се сеќавате, може би не. По гласот се сеќавам. Да. И така. Ви благодарам многу и... На вистина прекрасен доктор, уште една спозна. А која ви е диагнозата, која ви беше? Па електрофизиолошка студија ми правете. АВ нодална риентри тахикардија ви беше диагноза? Епа, сега толку не знам, главно генетски уште... Так, на... Но затоа докторот тука знае, да, да, ви благодарам многу, господјо, и да живеете уште многу, многу долго и задоволно, секој е добро. Благодарам што споделивте лично искуство. Пред следното јавување ќе искористам прилика само да кажеме кога се прави електрофизиолошката студија, што понатаму, кога е индицирано поставување на пейсмейкер? Доколку има појава на блок или нарушување во функцијата на синусниот јазол или во функцијата на предкоморно-коморниот јазол. И тоа најчесто од висок степен, тоа се блокови од втор степен, ние го викаме МОБИЦ 2, и од комплетен блок, сушност ќе го видите уште пред самото испитување и не е потребна електрофизиолошка студија. Значи, некој скриен блок неверификуван, кој што ќе излезе како диагноза после електрофизиолошката студија, пациентот може да добие препорака за поставување на пейсмейкер, но главно кај пейсмейкери клиничката слика ја следиме и основното ЕКГ. Да, и пред јавувањето уште едно моје прашање, кога ја правите оваа електрофизиолошка студија, потребна ли од технички аспект некоја подготовка, како се изведува и колку долго трае? Значи,
кај овој вид на испитување, битно е пациентот да не зема неколку дена пред самата интервенција, терапија од смисла на антиаритмици. Зошто? Затоа што треба да се предизвика тахикардија, а не да се замаскира тахикардијата и да изведеме електрофизиолошката студија без да предизвикаме тахикардија. Значи, отприлика 4 полуживоти на самиот лек кој што го примат, треба да е таа пауза од антиаритмик. Најголем дел заемаат бета-блокатори и калциум антагонисти, тие треба да се прекинат 4 дена пред закажаниот термин за електрофизиолошка студија. Дали се изведува амбулански? Има ли некои посебни подготовки пред самиот чин и колку долго еве трае? Значи, самата интервенција и студијата заедно со аблација е до 2 часа отприлика. Се започнува со... се сместува пациентот и оди во сала. Е интервентна процедура. Ние викаме минимално инвазивна процедура, но и процедура која што има главно бенефит за пациентот, но треба да се знае дека има и некои ризици и животозагрозувачки, иако е тој дел мал, но не е само статистика во прашање, туку е дека постојат одредени ризици од компликации на самата интервенција. Се продолжува со локална анестезија, се изведува во локална анестезија преку десна феморална вена, преку десна препона. Се поставуваат во вториот дел катетри. Третиот дел е предизвикување на тахикардија, испитување на тој спроводен систем електричен на срцето. Ние всушност ја предизвикуваме тахикардијата и со така наречен overdrive pacing ја смируваме самата тахикардија. После со неколку маневри испитуваме каде е фокусот на тахикардијата. Четвртиот дел е замена на едниот катетер со аблативен катетер и горење на фокусот. И петтиот дел е всушност 20 минути после последната аблација. Има период на намирување, се чека и повторно се тестира за да се утврди дали сме успешни и колку сме успешни. Пациентот оди на оддел, се прави локална хемостаза на местото на пункција и наредниот ден најчесто си оди дома. Значи има една ноќ хоспитализација, така, или болничко лекување. Така, со препорака за колкава е успешноста и дали препорачуваме кај успешна аблација, не се препорачува земање на антиаритмик понатака со цел да се види всушност и успешноста на интервенцијата. Да, и уште едно последно прашање во овој дел, што се однесува до пациентот? Бидејќи рековте е во локална анестезија, чувствува ли некоја болка, нелагодност? Значи, соработува ли со вас додека работите? Болката е локална, но има анестетик. За време на аблацијата знаат да чувствуваат болка во градите како стегање, но тие аблации се поднослива, може да каже стоп, ние прекинуваме и може да е во неколку наврати, не да е една аблација, например, од 40 секунди до 1 минута, може да изведете по 20 на секунди, зависно од чувствителноста на пациентот. И дали го имаме следното јавување? Добар ден! Ало, добар ден! Ало. Да, добар ден! Благодарам што почекавте малку. Или е другата тетка Славица на телефон. Да. Добар ден и до вас. Како сте вие денес? Добри сме многу со вашата емисија. Благодарам што сте со нас. Имате ли прашање некое до доктор Истески? Не, само едно прашање имам до доктор. Да. Едно 7-8 години пијам бипресол, а немам никој проблем со срцето воопшто. Дали треба да ги пијам или да не ги пијам? И да поздравам мојата емисијска Славица од Крива Паланка, да. Од Топија слушам. Вие со доктора многу во изгледате. Благодарам многу. Сите вам срек на нова година и божикните празници. Да. И на мојата целата фамилија, на цела Македонија, на сите и честитам срекни празници. Бидете ми живи и здрави. Се чуеме по празници. Се извинувам, дали имате коронарна болест? Дали да ги пијам, дали да ги прекинам? Да. Господја Славица, само уште едно кратко прашање. Коронарна болест, дали имате? Дали имате стент предходен? Не, воопшто немам ништо. ЕФГ, дали имате ехо направено со нормална пумпна сила на срце? Ехо немам направено, а секој месец или преку еден месец ставам ЕКГ. Вика доктору, немаш никој проблем, се думи, две години сам, и те хема ништо воопшто немам до сега случено со моето срце. И викам, зашо ме ги дават
Da li za podhranjivanje, vikam, da li nešto ima, a ne mi kažu da doktorice. Ima celta. I ubacujem dobro, pa vikam, čekaj da kažem. Da li je dovoljno? Dovoljno, da. Ви благодарам уште еднаш и јас ви честитам нова година и божикни празници и ние исто ве сакаме, останете повторно со фактор здравје. Кој коментар? Бипресото спаѓа во група на бета блокатори и индикација за давање на бисопролол не е само аритмија, значи една од терапиите е за хипертензија, за висок крвен притисок, иако не е прв избор, се разбира. И кај пациенти со срцева слабост и кај пациенти со коронарна болест, така да веројатно има причина како е даден овој бета блокатор на пациентката. И пред моето последно прашање имаме уште едно ваше последно чинам јавување за денес во Фактор здравје. Добар ден, слободно зборувајте. Добар ден. Да, кое е вашето прашање, господја? Вака, имам 70 години. Притисокот негде ми е околу 145-150. Од мај месец не кажав, само пијам скоприл и амлодипин на вечер, не сабајле скоприл од 20, на вечер амлодипин и бипресо. Добро. Од мај месец некаде на левата рака чувствувам трнење. И неколку пати ми се има случајно боцкање во срцето. Добро. Дали ова е некоја причина да треба да се јавам на лекар или е на некој начин нормална ситуација? Дали имате замор? Па, повремено. Градна болка кога пешачите или задих, да се задишувате, да не можете да одите 200 метри, например? Па добро, јас сум 70 години, имам и други проблеми со нозете. Так. Не се движам многу, меѓутоа, кога се движам, чувствувам замор. Значи, сепак има. Благодарам за вашето јавување. Болката дали... во... и трнење на лева рака е еден од симптоми на коронарна болест. Значи, стегање, замор, стегање во прекордиумот, како една тежина со ширење на кај левата рака и препорака е да се јави на, сипак, на да се кардиолог, јави, да се направат ако треба е коронарен стрес, тест, ехо на срце за да се утврди пред се едно ЕКГ. И оно што сакам последно, не помалку важно да ве прашам, доктор Ристевски, е фактот, кажавте, за контролата на песмекерите 6 до 9 месеци треба да се прави во тој интервал, так. Но на кога ќе се направи електрофизиолошката студија, за колку време или како, доколку има потреба индикација, го поставувате песмекерот кај тие пациенти? Значи, ведна каква се е процедурата? Да. Ведна се продолжува, наредниот ден се става на програм за поставување на самиот песмекер во однос на контролите за електрофизиолошка студија, после електрофизиолошката студија со аблација, обично е после 6 недели од самата аблација. Ви благодарам многу за овие информации, иако уште многу работи остана, сепак покана имате јавно да ни бидете гостин во новата 2022 година, а до тогаш ви посакувам секое добро и сретни празници. Исто и вам. Да, ви благодарам за поканата. Уште еднаш и ми беше задоволство доктор Дејан Ристевски, субспециалист кардиолог и раководител на одделот за електрофизиологија и електростимулација, беше денешен гостин во Фактор здравје. Клиниката за кардиологија, неговата матична институција каде што можете да го најдете и секако да побарате евентуално решение за вашиот проблем. Пријатно и се гледаме утре.